Нема откуп, нема мир за производителите на ориз од Кочани, Зрновци и Чешиново Облешево. Тие денес повторно излегоа на протести, незадоволни од состојбата во која се наоѓаат последните неколку месеци, како резултат на стопираниот откуп на белото злато. И додека кочанскиот ориз скапува во амбарите, на пазарите се продава ориз од увоз, обвинија производителите. Знание дека вчера се увезени 300 тона бел ориз во нашата општина. Од друга страна, цената на оризарската мака станува сѐ помала, па сега килограм оризова арпа чини колку две јајца. По 12,5 денари. Значи, има надолна линија, а не нагорна линија на арпата. Во кабинетот на министерот, кога бевме пред неполни дваесетина дена, тој кажа дека 14 денари е трошокот на произведено кило арпа. А во моментот, да нагласам како што нагласив, го зима по 12,5 денари. И покрај барањата за државна интервенција во откупот и цената на оризот, досега реакција од надлежното министерство нема. Сепак, за лошото да не стане уште полошо, во екот на сеидбените активности, лутите оризопроизводители протестите ги ставаат во мирување. Предност ќе им дадат на работите во поле, барем оние кои се одлучија и годинава да сеат.